денот ќе избледи, ама летните сеќавања ќе останат за секогаш. Добро вечер. Јас можам да ја средам Македонија за само еден ден. Знам дека не ми верувате, но сега ќе ви објаснам како. Имено, јас сум хипнотизер. Со само еден клик на прстите, јас го заспивам човекот и тој почнува да ја говори вистината. За да ви го демонстрирам сето ова, сега ќе повикам тројца политичари. Ајде повелете! Ви благодарам. Добре, добар ден. Здраво. Здраво. Добар ден. Здраво. Добар ден. Еве, ќе започнеме од господјава. Колку тендери имате наместено и колку имате заработено од тие тендери? 15 тендери и 1,5 милиони евра. Браво, добра колешка. Разбуди се, лепотице. А сега одиме со вас, господине. Јас не би учествувал во овој експеримент. Не, седи, пиле тука. Значи, тендери, провизии, кланови, местенки, пеј пиле. Тендери 40, заработени 3 милиони евра, кланови српски, местенки руски. Машала, убавени, браво. Браво, колега, браво. Ајде, разбуди се, ѓаволче! И за дофлена. Неам што да кажам, браво, колега, за тебе. Друго, не ми останува ништо да кажам. Браво. А сега одиме со младичот. Не, ќе ми се смеат. Младичу! Ајде, пеј барабо една. Јас, два тендери само, нов сум во ова и 150.000 евра. Аматер! Леле! Катастрофа е! Добро. Разбуди се, сираче! Ајде сега сите тројца, марш од овде! Ајде ме изблеми. Ајде ме изблеми. Марш таму. Како што ви реков, само со еден клик ја решавам ситуацијата во Македонија. Хипнозата го блокира предниот десен дел од мозокот и човекот станува радикално искрен. Затоа, Ковачевски, повикај ме во твојот кабинет, за да ги дознаеш сите лопови. Ќе почнам од тебе, Мицко и Али. Лопови, готови сте? Тоа ви го ветува Чичко хипнотизер. Добар ден, дали може кратка анкета? Може, повели. Деновиве во Чаир беше именувана улица по Сул Хотла. Познат со работник на фашистите и човек кој што се залагал за отцепување на северозападна Македонија и припојување кон сите албански територии, што значи дека тој се борел за Велика Албанија. Најактивно дејствувало 41 до 47 година. Ваш коментар за тоа? Шо мој коментар бе, дечко? Вака ли во Европа? Вака ли во Европа? Во Чаир главни се огнените на меджите. Така, ако тоа име концептот, тогаш тотално име грешка. Они викаат Европа, Европа, Брисел, а фактички не гледаат подалеку од Топанско поле. Цела недела гледаме скандали, глупости, пожари по затвори, судови. Има ли некој настан што ви остави позитивен впечаток? А, има. Оваа прилика ја користам да им честитам на младите математичари кои во Јапонија на Олимпијада освоија златен, сребрен и бронзени медали. Е, тоа се нашите херои. Ама во медиумите меѓу првите вести ги немаше децата. Кај нас и буранијата кисела е на пиедесталот, а децата кому иде? Ги нема нигде. По налог на градоначалникот Мерко се изработени знакови за забрана на носење на бикини и костими за капење во центарот на Струга. Многу добра одлука на господин Мерко. Многу добра одлука. Значи, пазете, во Струга има едно чудо возрастни луѓе на 60-70 години. И сега он си шетан из центар и во пресрет му иде некоја рибетина у бикини. Значи, или шлок, или срце в удар. На лице место. Бе, ова е честна држава, не може без правила да се игра. Ја да сум на местото на Мерко, сида тие што носат така бикини и купачи гаки, на црна листа, бапете, и забрана за влез во Струга наредните 100 години. Па кога може американците на Мерко така му прат, може и он на туристи? Шо?
Дјубрето во Скопје беше настан на неделата. За тоа што ги кажете? Јас сум фрапиран дека во комунална хигиена имало луѓе кои што биле на платен список и си взимале плата, а при тоа никој не ги видел со години. Си работеле во Германија, во Данска. И сега се прашувам, дали е ова случај само во комунална хигиена или по другите јавни предпријатија имаме вакви случаи? Иначе, највеќе што сме ја сега по администрација. Сум слушнал дека едно чудо административци взимаат неплатен одмор и одат за Хрватска. Не ве разбирам. Многу проста работа. Дојде 1 јуни, взимаат неплатено 3 месеци, одат во Хрватска, јуни, јули и август, работат како келнери, заработуваат 4000 евра и на 1 септември си се враќаат пак во Македонија и они се пак административци. Хаос, човече, хаос! Дали мислите дека Данела Арсовска го мрази Мицковски? Тешка недела беше ова за Мицковски. Прво го подбра Данела и го вини дека стои зад протестите на комунална хигиена. Дури го наречи ѓубре, а после му џигер му влезе и овој Апасиев. Го гледав во една емисија, вика, тешко нас ако дојде на ред ДПМН да ја чува македонштината. Готово е со нас. Е, тоа се тие лоши решенија на професорот. Прво, ја подржа Арсовска, второ, у коалиција е со Левица, овие го бербатат кај стигнат. Морам да признам дека ДПМН е тапа Джонсон за кадровски решенија. Уствари, или е проблемот во Мицковски или во сите околу него? Мицковски е сигурно многу разочаран, а разочаран е и Зеленски, бидејќи Украина не влезе во НАТО, затоа што ако ја примеа сега, ќе настанеше Трета светска војна, нели? А НАТО беше доста прецизен. Што вика НАТО? Ние ќе ви даваме оружје, вие гинете за да ја клекнеме Русија на колена. Иначе НАТО вас многу ве сака. И еден ден ќе ви се реваншираме. Се разбира доколку преживеете. Расте поддршката за влез во Европска Унија во однос на лани, велат последните истражувања. Остај ти тоа. Мене најинтересниот дел ми беше прашањето за кој ви е најумилен политичар. И сега на прво место Стево Пендаровски со 38%, на второ место Груевски со 30%. Ало бре народе, па нели знаете дека Груевски го будим пешта? Значи, он е избеглица, он не е политичар. Деновиве бележиме и тепачки помеѓу пензионери во Драчево и Трубарево. Е, добро да ерите малку и пензионериве да се разгибаат, него остај са ти тоа да те прашам ја тебе нешто. Мажот го има, жената го прима, попот никогаш не го користи. Што е тоа? Нешто поврзано со секс? Не бе, презиме! Мажот го има, жената нели го прима, го зима презимето, а попот никогаш не го користи, нели он секогаш муштериите по име ги вика. Добро, мислам. Добра финта, дефинитивно. Чекај ше нешто да те прашам. Како се вика македонец на латински? Оу, не знам, единствено што знам на латински како се вика непожелна личност, нели персона нон грата. Персона со бедна плата ти е македонец на латински. Ај чао. Ајде чао. Колега, каде на одмор? На Сејшели. Значи, пред 4 години, прв пат ја носа моја Зорча на Сејшели. И од тогаш нававо, не ќе на друго место доде. Вика, за мене само Сејшели се рај на оваа планета. И 4 години поред, јас капувам на Сејшели. Сејшели, Сејшели, абе до овде ми ја дојде на више. Абе ти на мака си бил, значи. Голема мака, колешка, сме на исто место. Сејшели, Сејшели. Глупости. Ти, колега, кај ќе одиш? Ја... Со женава на Флорида, таму е баджанокот и болдезата. Гратис престојот, ние така да мислам топ ќе биде. Ти, колешка? Епа, лал ти вера. Абе, јас со Мирчи се договорих на Куба да идем. Абе, еден Хемингвей може да иде таму и ја да не може. Така ли? Ке си кулиркам по цел ден. Пури ке си пушам, текила ке си пијам. А вие знаете дека оваа година беше жива катастрофа. Напорно, шо да ви кажам? Многу стресно не беше. Многу стресно. Многу ужасно. Многу е жешко овде, не се трпи. И сме заслужили одмор. Така е, бе, така е. Добар ден, почитувани господа и дами политичари. Се извинувам, ние вака малце апан се здојдовме, но сакаме да ме прашаме каде ќе одите на одмор оваа година. Е, ја ќе ви одговорам прв. Значи, оваа година ја и мојата фамилија одиме во Охрид, поточно во Трпејца. И не во апартман, во студио, 7 вечери, доста е. И после тоа одиме во Љубаништа, во кампот, ама не во приколка, во шатор, браво, да ја почувствуваме природата. Браво, така. И, како да ви кажам, пари се нема,
и едноставно фураме патриотизам и македонизам. Ви благодарам вие. Па, ние со сопругата решивме оваа година да ја посетиме нашата убава прекрасна Преспа, поточно Крани, браво, или Белвица, Крапче и, што е најбитно, рамо до рамо со народот. Ало, вера, колега. А Трпејца, да. Крани, тука река, да се може да се видиме. Да, да, може. А дамата каде ќе одиме прво? Јас со фамилијата мислев прво да отидеме за Грчка. После викам не за Грчка, ај за Турција. После си викам едно време. Какова Турција бе, какви бакрачи, народот пати, нема пари. Да, да. Викам, дај Мирче уплати 10 дена у Дојран, после 2 дена у Маврово и тоа е тоа. Нема потреба од поиш. Комар се ќе ти изгледа тамо добре, Дојран фино е. Не? Фино е бе, фино е. Добро, во ред се надевам дека ќе објавите некоја фотографија на Facebook и на Instagram за да видиме колку многу сте поцрнеле. Обавезно. Ете, почитувани, како што и самите можевте да заклучите, нашите политичари се од скромни поскромни. Ви благодарам. Нема зашто, поздрав, пријатно, пријатно. И сега на екстра трошоци треба да наставе. Ало, жено, слушай, после Флорида се враќаме и викенд у Крани, у Преспа. Ај са, не ме прашуј, многу ќе ти објаснам дома. Ај, мој паметно. Да, сега јас. Ало, Зорче, шо прешма? Е, добро, слушай, ти имаше некој пријател у Трпејца. Кој ќе се вратиме од Сейшели, мора 3-4 дена да идеме за Трпејца. Се не прашувај зошто, значи мора да идеме во Трпејца, таму да се сликаме и да објавам на Инстаграм и на Фейсбук. Ајде, ајде чува. Среда. Ало, Мирче. Молим те, после Куба одма резервирај за Дојран 10 дена. Абе, не ме прашувај зашто, ќе ти кажам дома. Значи, резервирај и уживај, може така? Добро, добро, добро. Чао, чао, чао. Да, ти се клубам у тоа новинарите, творови. Абе, само да чепкаат нешто. Добар ден. Добар ден. Дојдов да се видам со министерот. Нема да може. Зошо бе, дечко? Па не можам да ве пуштам по Бермуди, господине, извинете. Деве, дечко, надвор 40 степени, оделали да доаѓам? Извинете, но таков е дрес кодот во државните институции, не можам да ве пуштам, ќе мора да напуштите зградата и да се вратите пристојно облечен. Деве... Такви се правила. Добар ден. Добар ден. Имам закажено со подсекретарот Балкановски. Да, вие сте. А само момент. Шо се скаш, бе? Не ме пуштат у Бермуди, да влеземе надвор 40 степени. Ве очекува подсекретарот, слободно... Не благодарам. И сега вие, Цуцава, може у Минич гатите се гледат, ја не може у Бермуди. Господе, ве замолувам да се отстраните, да не викам секјурити. Добро, бе, добро, ај сега да не правиме скандали. Ајде, пријатно, ќе се вратам. Добар ден, еве ме пак мене за кај министерот. Та да знам за каде си, ама што е со сукњава? Па нели нема жу Бермуди, ја облеков сукња, плюс ова не е мини, него е макси. Тебе ти летна не главите. Зошо ме, дечко, кој може жени на панталони да јат, зашо мужите не може сукња? И дали пишува тој трескодот дека не може маш у сукња да иде? Не пишува такво нешто. Епа, кога не пишува, значи не е забранета. Така е. Ајде, повели. Е, фала. И така, ви благодарам многу што ми бевте гостин во мојот кабинет и пак ве очекувам. Е, фала ви, господине министре, и само така да продолжите. Благодарам, благодарам. Ајде, пријатно. Се најубаво, пријатно, пријатно. Добро, бе, што ја пушти оваа будала во сутја кај мене во кабинет? Господине министр, во правилникот за гардероба, пишува дека маш не смее во бермуди и маечка без ракави. Никаде не пишува дека не смеам да пуштам маш што е облечен во сукња. Ми ги отвори очите. Знаеш што ќе направам сега? Ќе предложам нов закон во собрание за дрес код по државни институции. Ето уште една реформа. Ковачевски ќе биде горд на мен. И цел Балкан, и цела Македонија, и цела Европа ќе биде горд, и цел свет ќе биде горд, министре. Ај чао, бе. Така, тато,
тоа сега да ти кажам, јас решив од септември да се селам. Најдов едно станче под Кирија, 25 години имам више време, ми е мислам да се осамосталам. Идам да живеам сам. Ја не викам дека не ти е време, ама знаеш шо, кириите се поприлично високи, а и не знам како ќе изреагира мајка ти. Сам мајка ми како ќе изреагира на западот, 18 години почнуваат сами да живеат. Мислам, срамота, ја 25 години, ја може да се будам во детска соба, човеч. Срамота е тоа. Е, бубе? Е, сюрприз бе, Павле. Еве ја на педикир идам, кај тебе шо има? На педикир? Па ништо, еве со татко и малце се... Да, здраво. Се, здраво, се шетаме. Него, да не сакаш некој кафе-мафе да пиеме денови, бе? Е, чекај малце планерот да го погледнам да видам вака. Е, значи, денес сум на педикир, утре и заутре сум во Охрид, после Охрид одам за Грчка, а после Грчка треба да се видам со некои луѓе, така да на кај 20 август од 5 до 7 сум слободна тој ден, можеме. 20 август, да. Чекај да запишам. Пиши си, да. Август од 5 до 7. До 7. Да, е, ама ти на кај 18-ти побарајме за секој случај да не излезе некоја работа, знаеш тоа како иде. Добре, ве ќе си запишам и на 18-ти, да. Дека треба да побарам. Обавезно. Ајде се гледаме тоа, што се слушаме на 18-ти, па се гледаме Баши. На 20-ти. Ајде, убава прошетка. Ајде, чао. Ајде, чао, чао. Пријатно, пријатно. Чао. Ау, не можам, многу сум зафатена, на 20 август ке се видиме. Ајде бе, какви се овие лигавешници бе. Абе, у моје време се знаеш, бе, синко. Гледаш една женска и викаш да не сакаш да идеме на кафе-мафе. А ако сака, одите веднаш, евентуално утре дента. Ево, да видам во планерот, жити све. Е, па тоа во твое време, тато, било така некад. Сега сите се зафатени, сите се собрски, се работи во држава. Во држава се работи. Се работи. Па гледам ја, Македонија работи. Процвета и се исуши од толку многу работа. Ве, не се, па, Македонија се работела, ве, шо ти е? Сите се... О-хо-хо, добар ден! О, миле, човек! Како сме? Здраво, миле, шо преиш ме, кај си? Кај си ве ти, човек? Ова е син ти? Син ми, син ми. Тво да го седат кокошките кокавста, во Кицко беше ти тигна. Точка беше, бе, точка. Мора, луѓе, колку години се реаме, видам. Значи, многу ми е драго шо ве гледам. И сега ми доаѓа една идеја. Кажи. Ајде, повелете кај нас на гост. Утре, например. Чекай, да видам у планерот. Утре, гаша? Утре, не можам. Зошто? На утакмица со Пајташите секоја недела играме фудбал. Добро бе, бирајте ден. Ма чека да видам у планер, чека. Хајде. А оваа недела не можам оваа недела. Имам фитнес, после фитнесот закажав масажа, па ботокс ќе бидам отечена, нема да сум за гости оваа недела. До другата идеме на одмор другата недела. Е, многу ќе се вратите од одмор? Чекај, ама у август ќе дојде брат ми од Австралија со снаата и да се видиме, да се помоаветиме малку, разбираш? Да, се прашетаме, а у септември дојат зимници. А така... втор дел да. На септември, нели одиме и втора тура? Грчка. Грчка, мрчка. Нели поевтини се разумаме. Да, да, да. Е, вака, планерот мене ми вика дека може да се видиме на 11 октомври. 11 октомври. А, чекај. А мене ми одговара околу 8, ама ти па јави се на 10 октомври да прецизирам. Шо викаш? Може, одговара? Одговара, бе, важе, поварам. Окей, драго ми е што се видов. Ајде. Фала ви многу. Драго ми е. Пријатно. Пријатно. Па, здравје, Боже, се гледаме пријатно. Во октомври. Ајде, ајде. Ако си има време, нормално. Опр за празникот 11, ама јави се ти за секој баш, случај. За секој случај да се чуем. Чао, чао. Ајде, чао. Чао, чао. Фини луѓе овие да ти кажам. Е, тато, тато. Викаш, у твое време све било поедноставно, а? Ама тоа време изгледа е умрено. Е, умрено е син, да. Истражувавме колку нашите мажи знаат да готват. Ја? Да. Не. Ништо не знаете да направите? Јајца на око? Ги горам. Шпагети, макарони, нешто у вода не, само не, става? Не, не, не. Уште не сум од тука. А каква врска има? Од кај сте? Многу далеко. Америка? Австралија. А добро, во Австралија мажите не готват? Сите готват, само ја не. Знам јајца на три начина. Знаеш? Омлет? На око? И варени. Е, така. Компир манджа знаете да направи? Да. Како се прави? А? Како се прави? Како се прави? Да. Па тема лесно. Компиче си, изломиш, че си ги сешеш.
и честа, и се вари. И тоа е. Тоа не е компир манджо, тоа е компир салат. Што знаете да направите? А се знае, летно време, се знае пипер, патнижан, јајца, тоа е најубавата храна што може да постои. Што знае обрат, бе? Йогурт и кисело млеко јади со бурек тоа. Се прави, бе. Епа тоа е супер, ама јас ве прашав дали знаете да готвите нешто сам да си направите? И сам јајце да спржиш, колбаси си да направиш тоа. Малиот Антонио заврши осмо одделение, ама детево е струја. Знам да направам јајца, ноко и што уште? Графче, да. Кој те научи да правиш граф? Мајка ми. Младичов растура во кујна. Не, мусака знам да направам, да речам. Графче знам да направам, да. Грашок претпоставувам. Грашок нормално, чим знам мусака и граф, зашто не би знал грашок. Точно така. Најомилено јадење кое е? Сармо. Знам да правам чорба. Збори имаат жените. Тие ќе ги коментираат своите мажи. Кај вас дома кој готви? Јас и ќерка ми сега се научи. Ја така сега по долго време сум дома, ја научив ќерка ми се да готви. Колку години има ќерката? Па 27. Значи на 27 години више знае да готви. Знае, све знае. А синот? Не. Па мажот ми нешто сака се пржи таму патлиџанче со јајце, јуфки, ова, она, па викам ти толку ли не можеш да научиш да направиш, тоа е лесна работа, викам, и викам не ти прам сам да си направиш. Па јас готвам, ама и мажот, ние двајцата сме пензионери. Што знае да направи вашиот сопруг од јадење? Па знае све да направи, пошто во војска бил кувар. Значи вас секирата во мет ви падна. Да, да. Дали синовите ги научивте да готвам? А едниот, тој постариот, пошто полицајецот, знае. И да пегла, и да готви, и да чисти се. Другиот е музичар, тој повеќе си е научен, се наготово. Кој готви кај вас дома? Јас. А сопругот? Понекогаш. Што готви понекогаш? Па понекогаш, некои полесни јадења. Јувки, макарони, компирчиња и така. Така. Зошто не готвите вие, да речеме, половина од неделата? Јас имам други обврски. Она пензионерка, јас доскоро работев, сега почнувам и јас. Момчево не е по готвењето, ама барем се труди. Кој готви по дома кај вас? Мајка ми. Прави граф, салата, ама салата правам сам ја. Одиме со анекдота. Јас се сеќам еднаш една жена седна тука до мене и вика: "Оф, многу ми е тешко, ми умре мажот, ми умре, па сега умрел, викам сите ќе умреме." Е па ми готвеше многу, сарма ми праеше, компир манџа ми праеше, ова он, викам ова готви ли или не готви дома? Значи не за готвачот и заменал. И заменал готвачот. Девојчињава како отпушкани одговорија дали се занимаваат со кулинарство. Не. Не. Сега ќе чуете колку е незгодно доколку 100% се ослоните на другиот и не ги совладате навреме кујнските вештини. Едноставно, се се случува во животот. Све на информации, на телефон ќе се јамам, ало, дали тоа е бирото за кулинарство, снаата, братучетки, едни, друга, така, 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 така прави. Пак излезе нешто. Значи, вие сега морате да учите? Почнам да учам веќе. Година и пол, скоро две години, морам да учам. Ајде да си поиграме со мали провокации. Дали еден ден во неделата, например, ја изненадувате вашата сопруга да кажете: "Е, срцка, сега јас денеска ќе готвам"? Па, види, може, ама не се слагува. Навика, ја си спремам и крај, еве, некој па. Може салата да направиш такво нешто. Значи вие сакате, а таа не ви дозволува? Да. Знаете да изненадите, да дојде на готово ручече, да чека. Да, да, да. И да дава епитети, дека е многу убаво и така, да готвам пак после тоа. Лиже прсти сакате да кажете? Да, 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 така е, така е. А кој ве научи да готвите? Па, покај на мајка ми, гледајќи ја вака кога готвеше и така. Што е поентава на прилогов? Прво, нема машки и женски работи, бидејќи таквите улоги веќе не постојат. Второ, глупаво е да се јаде лепи сирење заради гастрономска некадарност, а притоа фрижидерот да ви е полн. Трето, самиот процес на готвење е креација. Ништо не е страшно ако на почеток се сгреши, вториот пат сигурно ќе биде повкусно. Четврто, денеска се имате на интернет. Само вклучете телефон и гласот ќе ве води низ процесот на готвење. Петто. Вариантите, абе ќе нарачам готова скаре или пица, се далеку поскапи.
А за волја на вистината, домашното е секогаш повкусно и кога лажичка ќе заигра, заиграно е. Шесто, оправдувањето од типот «немам време» се глупави, бидејќи време за гледање телевизија или ролање по телефон секогаш наоѓаме, а за манџа или торта правење мрза не фаќа. И така, додека му се думав за прилогов, си направив домашна супа и тазе бораниичка. Не е нешто нарочно, ама стомачево ми се смее. Поздрав, гурманџи! Имаш само една минута, нешто да ти кажам. Треба да дам на завар. Имам проблеми со шеската, ме боли. И се спремам сега да научам да зборам со отворена уста, пошто забарите, а отвориш уста, да почнуват муабе да ти прават. Ке те наместат на тоа столчето, ти го става тоа усизувач од уста. И почнуват ќе прави муабе. Те боли ли? Много или малце? На топло или на ладно? А сега? Аха! Како си ти? Што има? Плюкни! Како на работа? И тука од прилика завршувам обетот, пошто заборот си ја завршил работата, ти вика, ти стаив лекче, треба да доеш пак за 7 дена, ти нормално ќе доеш пак за една година кога ќе почне да те боли завод. Дајде друг пат ќе правим обет. Сашо Јовановски е акцијаш. Во овој век акцијаш е понова волонтер. Волонтерски работник, човек што работи без пари. Се наоѓаме во друштво на скопските акцијаши. Во крв име да помагаат онаму каде што има потреба. И што е најважно, тоа го прават од срце. Првата наша акција беше пред овој простор што гледате денеска, овој наш клуб. Од овдека на 25. мај 2013. Првата наша локална акција. Во Сингелич, во Финскиот парк. Што правевте таму? Таму заедно со јавното предпријатие за комунални работи Газибаба 2007 се косеше тревата во паркот, акцијашите ја собира тревата. Цели 10 години и младо и старо работи без резерва. Најмалиот акцијаш се вика Адан Сали, највозрасниот е Душан Маджовски, на 85 лета. Еве мал дел од сето она што овие 50-ина луѓе го имаат сработено. 2016, две недели, нашите акцијаши од цела Македонија, помогнати со акцијашите од бившите југословенски простори, 14 дена работа на расчистување од поплавата во Сингелич Стајковци. За овие 10 години веќе сме познати во градот. И не бараат, да ви кажам. Некои луѓе по обичај нема кого да побараат, нас не бараат, знаат дека се акцијашите хумани, солидарни и спремни за работа. Зашто ве бараат? Еве, рековте граѓани ќе ви се јават и што ви велат? Па еве, за истите работи ќе ги спомнав. Значи за нешто за косење, за уредување, садење дрвца, највеќе за садење дрвца. Помагаме и на луѓе кои ми треба хуманитарно се помогне, на инвалидизирани луѓе, нешто да се бетонира, се направи некоја рампа, нешто слично по дворови. Од почетокот на оваа година ќе спомнам три најмалку големи акции. Тоа се првата акција, хуманитарна акција во пензионерскиот дом во Топанско поле, потоа акцијата со основците во основното училиште Наум Наумски Борче, каде што спремивме терен и изработивме и им спремивме терен да направат ботаничка градина и уште една голема акција за денот на планетата Земја, тоа беше во амбалантата, старата амбаланта во автокоманда, каде што се кроева дрва. Оваа година бевме и у Велес, садевме на езерото Младост 2000 садници. Стотици акции низ цело Скопје ќе потре ако ги изредиме сите. Па средства нема средства да ви кажам. Работиме чисто волонтерски, а дрвцата се бараат преку донации. Давате нешто и од собствен џеп или нема таква работа? Обавезно и тоа се случува. И од собствен џеп даваме. Претежно даваме од собствен џеп, а се другото е донација и нешто ако добиеме од проекти. Во Сдруженијето на акцијашите Скопје има разноразни профили. Од боксери до музичари,
од работници до интелектуалци. Ве прашуваат ли, абе, кој нормален во денешно време работи без пари? Пред се нашите домашни, нашите деца, кои ќе им раскажеме, ве сите ние овде кај имаме фамилии, деца, внуци, која ќе им кажеме дека работиме без пари, па ќе речат, тато, дедо, зашто идете вие таму? Не ли платјат? Не може да разберат како било тоа време, како ние се продолжуваме понатака да работиме волонтерски. На модерен јазик, волонтерство или акцијаштво по-старски си влече корени од Југославија, каде државата се градеше преку младински акции. Овие луѓе одржуваат чести контакти со акцијашите од Триглав до Гевгелија. Па на 26. јули, скопските волонтери ќе бидат доматини на 150 акцијаши од Словенија, Хрватска, Србија, Босна и така натаму. Повод ќе бидат 60 години од скопскиот земјотрес. Ќе има уредување на градов, а потоа и акцијашка забава. За крај, на младинските акции се случуваа многу љубови. Како е денес? Па можда има нешто. Сега не е баш во толкав голем контекст како што било тоа некогаш, али има. Се јавуваат некои, искри. Волонтерството е присутно во цел свет. На Запад не е чудно ако доктор после работа одмори нозе, па оди во пожарна каде учи курс за пожарникари, а потоа учествува и во гасење пожари. Токму затоа акцијаши наши, а лал ви вера на трудот и на љубовта. На 20. јули го славиме споменот за Светата Великомаченичка недела. Во времето на христоборните цареви, Диоклецијан и Максимијан, во Анадолија живееле Доротеј и Евсевија. Биле побожни христијани и богати луѓе, но луѓе без деца. Со непрестајна молитва испросиле од Бога ќерка, што им се родила во недела и го добила тоа име. Уште како мала, недела му се посветила на Бога, а кога подпораснала, доаѓале многубројни простци да ја бараат за жена, но таа сите ги одбивала, велејки дека е вереница на Господ Христос и дека ништо не сака, освен да умре како девојка. Еден од одбиените го пријавил семејството кај царот Диоклецијан, пошто ги мачеле родителите на недела за на крај да ги убијат заради Христос. Во тој миг почнале маките на Света недела. Ја тепале со воловски жили, ја гореле во оган, ја фрлале пред диви зверови. Додека недела лежела во рани и крв, и се јавил Господ Христос и ја кренал на нозе. Многумина незнабожци, гледајќи го нејзиното чудесно оздравување, поверувале во Бога и сите биле заклани. По наредба на царот, војниците ја однеле на губилиштето за да ја отсечат главата. Но недела клекнала на колена. Ги подигнала рацете кон небото и му се помолила на Бога да ја помилува и да ги спаси сите што ќе го слават нејзиниот спомен, а душата да ја упокои заедно со душите на нејзините родители. Кога ја завршила молитвата, издивнала пред да се спушти мечот врз нејзината света глава. Се преселила во Небесното царство во 289-тото лето. За многу години. Луна Поп Костова има 14 години и живее во Гевгелија. Луна во моментите кога се родила заради асфикација на мозокот заболува од спастична церебрална парализа, односно квадриплегија. Во изминативе години ја напаѓа и сколиоза, која веќе е развиена во најопасниот стадиум. Костова подитно мора да оди на операција во Турција. Па доколку можете, донирајте 100 денари на телефоните 143-103 за корисниците на Телеком и 143-478 за предплатниците на А1. Ви благодариме на човечност. Ова беше последната епизода од 19-тата сезона на Зевзекманија. Се гледаме повторно од септември. Пријатно!